Инвестициите во општина Аеродром продолжуваат, општина Аеродром и градот Скопје, по изградбата на два колектора, по изградбата на препугната станица, по изградбата на 50 километри фекална канализација, изградба на парк, 9 километри изградба на тротоари, целосна изградба на поставување на ново осветлување, изградба на првата градинка во руралниот дел, изградба на спортска сала во основното училиште Гоце Делчев, по изградбата и реконструкцијата на Тодор Чангов улиците, Ѓорги Капчев, улицата Горно Лисиче, во непосредна близина на основното училиште Гоце Делчев, би сакал да ве информирам дека објавен е тендер за целосна реконструкција на улицата која што поминува покрај ресторанот Мирко, која што се протега од Февруарски поход па се до Ѓорги Капчев, во должина од 1 километар и 250 метри, широчина 9 метри, со тротоари од двете страни, целосно ново осветлување. Овој проект е во реализација на градот Скопје и општина Аеродром. Очекуваме тендерот да заврши на почетокот на месец август, со што работите би отпочнале некаде на крајот на месец август. Ја очекувам до октомври целосно да биде реконструирана и изградена оваа улица која што е главна артерија на која што го поврзува руралниот дел со урбаниот дел. Целокупната инвестиција очекуваме некаде да биде преку 20 милиони денари, средствата се обезбедени од градот Скопје и општина Аеродром преку меѓуопштинска соработка. Благодарам. Значи, градот Скопје продолжува со поддршката на општините во градот Скопје. Значи, денеска сме тука со градоначалникот на општина Аеродром, господинот Ивица Коневски, да ја информираме јавноста за објавениот тендер за оваа улица, за кој што градот Скопје, значи, ќе издвои половина од средствата за реконструкција на оваа улица. Донесена е одлука на Совет, потпишан е договор за меѓуопштинска соработка и сметам дека ова е една добра можност да се подобрат условите за живеење на жителите кои што живеат на оваа улица, бидејќи претходно беше направен фекален колектор. Поради тој фекален колектор, значи, има одредени, значи, нарушувањата на стабилноста на тлото на оваа улица, така да со сегашната реконструкција ќе биде целосно реконструирана и граѓаните ќе имаат можност за едно подобро и поудобно живеење и за едно подобро возење по оваа улица.